Како прво, не е единствен, тоа не сме го кажале никогаш, но најголем да, тоа сме го кажале. И ќе ви кажам од каде ни се информациеве. И точно е дека Министерството за животна средина вршиве некоја студија, мислам у Финска беа пратени резултатите, и според нашите информации, за Петово немаат информации од каде доаѓа загадувањето. По тоа што самиот министер ми го кажа на средба, дека Тетово, поради тоа што нема метеоролошка станица, не може да се дознае од каде. Екогерила симптоматично делува во периодот ноември март, кога загадувањето во Тетово е најголемо, но при тоа единствено го насочува прстот кон Југокром како најголем единствен загадувач. Во неколку обиди пробавме, се обидовме да стапиме во контакт со екогерила. За волја на вистината, ќе кажам дека тоа беше последен пат пред 2 години, кога на наше барање имавме состанок со екогерила. Ја остваривме таа средба во Тетово, а потоа беа најкултурно поканети во да дојдат во Југохром за да ги видат сите активности на полето на системот за отпрашување. Екогерила после тоа остана глув на нашите барања и воопшто не се одзва на нашите покани. Тоа е за мене, ќе кажам повторно, симптоматично, ако се толку загрижени за загадувањето во Тетово и ако е толку насочена вината кон Југохром како единствен најголем загадувач, мислам дека секоја невладина организација која што се грижи за животна, здрава животна средина ќе стапи во контакт со најголемиот загадувач. Морам да кажам дека влијанието на екогерила повеќе ми делува како политичко отколку како невладино и како граѓанско. Таа информација јас ја слушнав, да бидам искрен, некаде пред 1 година, меѓутоа јас сепак би го ставил сето тоа во едни шпекулативни рамки. Дали сака да ја купи, дали сака да го купи Југохром еколог, јас навистина не знам, не ги знам нивните деловни намери. Она што го знам и што можам да го кажам транспарентно е тоа дека
После излегувањето од стечај, Југохром има свој план за реорганизација кој што мора да го исполни во едно пет годишен период кој што е поставен од стечајниот управител. На некој начин така беше нашето излегување од стечај условно во кој што мора да исполниме многу критериуми, односно рамки кои што се неопходни за воопшто да може да се смени собственичката структура, односно да дојде до нов титулар, собственик на Југохром Азар во моментот. Така да мислам дека според мене ова се само шпекулативни озборувања, говорења кои што не одат, да речам, позитивно во прилог на тоа дека Југохром може да работи стабилно, затоа што сите тие шпекулации доведуваат до една фаза во која што нели секој ќе зборува она што мисли дека е во моментов најпозитивно, но во секој случај мислам дека за Југохром е најпозитивно да остане на страна од сите тие приказни, да си работи на полето на системот за отпрашување и на вклучување на печките повторно.